Да започнеме. Почнуваме со првиот прилог, односно првата детска амбасада во светот Меѓаши го прослави својот 20-ти роден ден. Ивана Илиевска беше таму, па да видиме што улови нашата камера. Првата детска амбасада во светот Меѓаши го прослави својот 20-годишен јубилеј од формирањето на амбасадата. Нејзината активна работа и грижа, помош и поддршка на децата и заштита на правата на децата во Македонија. На прославата беше презентиран и документарниот филм „20 години првата детска амбасада во светот Меѓаши“, како и изложба на детски цртежи од основните училишта во Македонија. Моето видување лично ќе ви го кажам. Значи, многумина ќе ме сретнат и ќе ми кажат: „Те видов на телевизија, говореше за ова, говореше за тоа“, и кажувам: „Жал ми е, но се додека мене ме гледате на телевизија, има проблеми со децата во Македонија.“ Значи, лично искуство ми е многу тешко и тажно што денеска повторно ќе презентираме дел од нашиот ангажман за директна помош и заштита на децата, кај што ќе проговориме за деца кои не се евидентирани во извод од матична книга на родените, деца на улица, злоупотреба на детскиот труд, деца жртви на своите родители, родоскрнавење, сексуална злоупотреба, едноставно се што отворивме како проблем, едноставно го срушивме молкот за страдањата и патењето на децата, бараме поголема мобилност и од родителите и од институциите, а воедно не се амнестираме и од одговорност и ние нешто да превземеме, не само да бидеме дежурна совест на општеството, туку и да кажеме што оваа држава конкретно треба да превземе во однос на поголема заштита на правата на децата во Македонија. Секако ги користиме нашите институционални механизми, доставуваме извештаи до Комитетот за правата на детето. Тоа ни е добра шанса и можност да препораките што ќе стигнат до државата, до владата, независно која влада актуелна, има обврска во својот мандат да ги реализира во пракса. А тоа значи за нас дека нашата агенда ќе стане владина агенда и ние се зафаќаме со нови предизвици, се со цел после 10 години да имаме некој друг документарен филм, зашто сите три документарни филми се со проблеми во Македонија и на Балканот. Првите години се соочивме со огромен број на бегалци, преку 60.000 дојдоа тука. Го посветивме целото свое знаење, умешност, хуманост да им се помогне на тие несреќни луѓе. Се соочувавме со невероватни и трагични приказни, но за среќа сепак тоа некако се заврши и Детската амбасада се сврти кон да се бави, да се грижи за она што е основна дејност, а тоа се децата. И оваа година, како и претходните, првата детска амбасада во светот Меѓаши во Република Македонија е координатор на глобалната недела на акција која се организира во над 100 земји од светот, секоја година во последната недела од април. Темата оваа година за глобалната недела за акција е големата слика, претставена преку цртежите на децата кои беа изложени во холот на Драмскиот театар. Целта на кампањата е вклучување на сите деца во образованието и искоренување на неписменоста и сиромаштијата. Се актери.